12 pratinici od 10 pomali politički partiji, parlamentarni i jedan nezavisen, podneso inicijativa, odnosno se dogovorio okolo iniciranje na izmeni na izborniot zakonik, namesto сегашните 6 да имаме една изборна единица. Дали овој процес овој пат ке помине, ке успее и следните избори Македонија ке биде една изборна единица и какви се шансите да го излобираат пратениците ова, разговараме со Лилјана Поповска од Дом, една од пратеничките кои што застана за ова иницијатива. Пратеничке Поповска, знаеме дека и во изминатиот период, ако не се лажам, во 2015 година имаше една ваква слична иницијатива, но таа не помина. Какви се шансите сега за успех? Има шанси да успее, апсолутно, затоа што сега на страната на овие заложби стојат граѓаните. Во меѓувреме се подигна многу граѓанската свест за потребата од промена на изборниот модел во пропорционален со една изборна единица и тоа на многу анкети луѓето го бараат и се изјаснуваат за тоа. Почнаат да го разбираат моделот и почнаат да разбираат дека токму овој ваков модел оди кон создавање на црно-бела слика во Македонија, која што е на штета на демократијата. И затоа наш најголем сојузник во моментот практично се граѓаните кои што стојат за овие барања. Ние сме внатре 12 мина во моментов, само представници на тие граѓани. Прашањето ми беше дали има политичка волја. Знаеме дека вие барате, односно ке иницирате и средби со трите најголеми политички партии, ВМРО, ДПМНЕ, СДСМ и ДУИ, кои што практично го водат овој процес. Има ли позитивни сигнали од таму за политичка волја, за поддршка на моделот? Да, има. Вчера добивме информација дека имаме закажано термин со председателот на СДСМ, господинот Зоран Заев, на 30 во 18:30 часот, веднаш по враќањето од Соединетите Американски држави, каде што ќе оди службено. Очекувате ли, еве, да се отвори дискусија, па и да едноставно добиете и консензус по ова прашање? Да, очекувам, затоа што дискусијата веќе ја отворивме. Так. И дискусијата, гледате, се води. И ви благодарам и вами на сите медиуми кои што ја отвораат темата, ја прифатија темата и кои што имате сенс дека ова е важна тема. Што ќе следи после иницијативата? После иницијативата ќе треба да се приде кон промена на изборниот модел. Затоа што ние се здруживме за да ја отвориме темава за промена на изборниот законник и да се отвори сега навреме, да не биде тоа во последните 2-3 месеца пред парламентарните избори следната година. Да имаме доволно време да дискутираме, за да не се случи трите големи партии кои што во моментов разговараат за тоа, да направат повторно, само повторување на истиот модел со некои мали измени според забелешките на ОПСЕ и ОДИХИР. Така што сакаме навреме да се отвори дискусијата. Еве, успеавме, се отвори. Сега бараме средби, лобираме со лидерите и лидерствата на трите големи партии. Во меѓувреме се вклучија аналитичари од разни бои, секој од своја страна ги анализира работите и забележуваме дека има голем број поддржувачи оваа идеја од аналитичари од различна идеолошка ориентација. И од лево, и од десно, и од албанскиот блок. И затоа тоа е знак дека има навистина сериозни аргументи зошто ова е добро за цела Македонија и зошто една изборна единица ќе им одговара на сите политички партии. Затоа што на големите и на големите ако размислуваат за демократизација на земјата, а верувам и се надевам дека размислуваат, а и дури и ако се занимаваат само со математика, затоа што вака во 6 изборни единици во секоја од нив по изборите остануваат неискористени гласови и големите партии имаат на 6 места неискористени своји гласови. Вака ќе има неискористени гласови само на едно место, бидејќи цела Македонија ќе биде една изборна единица. А за помалите партии ова е шанса да влезат во парламентот сами, со гласови кои што самите ги заработиле, да не мора да прават предизборни коалиции и потоа да одлучуваат како ќе се однесуваат, да имаат поголема независност, да ја јакнат својата програма, да бидат поавтентични застапници на својата програма во парламентот.
Знаеме дека за ова идеја зборуваше и СДСМ во предизборната кампања, односно вети дека првото нешто што ќе го направи, која ќе влезе во парламентот, е промена на изборниот законник. Сметате ли дека ќе си стојат на зборот или пак ќе ретерираат? Сметам дека ќе си стојат на зборот, би била многу изненадена ако не биде така. Какво е расположението кај помалите други партии? Знаеме дека во парламентот имаме помали партии од албанската етничка заедница. Тука се БЕСА, Алтернатива, Алијанса за албанците. Дали со нив имате разговарано со оваа прашање и дали на нив им одговара? Значи, ние упативме писмо со покренување на оваа иницијатива до сите пратеници кои што не припаѓаат на една од трите партии од СДСМ, ВМРО и ДУИ, кои што веќе се во процесот на преговарање се водат како најголеми партии. Сите беа поканети да учествуваат и овие 12 пратеници се одзваа. Меѓу нив е и нашиот колега Реджеп Мемеди од Алтернатива, која што е партија со претежно албански гласачи, така што значи на некој начин и тие процениле дека исто така ќе им одговара. Јас лично сметам дека ќе им одговара на сите и албански и граѓански партии од помали етнички заедници, затоа што за секого ќе биде најправично да ги добие, да ги обезбеди сите гласови што во државата стојат за неговата опција. Да нема апсолутно изгубени гласови. Тоа секому му одговара. Не ми е јасно зошто се заговараат некои други модели кои што практично не би донеле ништо добро. Само да подсетам дека со години наназад ДУИ се застапуваше за една изборна единица. Јас бев меѓу ретките пратеници во парламентот, која што последниве десетина години редовно се залагам за една изборна единица и тогаш кога некој граѓани не ме разбира. Ама зошто? Што ти е целта? Целта ми е демократизација на земјата. Така е најправично и така е најтранспарентно, најинклузивно. Колку што која опција има поддржувачи во обштеството, толку да има представници во парламентот. Многу е просто. Имаше една идеја и за поделба на државата на три изборни единици. Како гледате на овој модел? Мислам дека дури идејата беше да бидат две изборни единици каде што живее македонското население, една каде што живее албанското население. Дали ова прифатливо за вас како не. Замена за една изборна единица? Не. Доколку не успеете да се договорите. Не сум чула за варијанта со етнички призвук, тоа би било уште полошо, тоа би личело на кантонизација. Се надевам дека такво нешто никој не посакува. Меѓутоа, три изборни единици, дури да се на сосем граѓански принцип, како што сум чула дека се предлагаат, не се добри, затоа што тоа ќе биде уште потешко за помалите шест, партии. Да бидат три. Тоа е уште потешко, затоа што тоа значи дека наместо сега да се бориш за да може да влезе еден пратеник во една изборна единица, треба одеднаш да се бориш за уште повисок прак, да влезат одеднаш, да добиеш гласови за двајца пратеници. Или двајца, или ич. Така што тоа е апсолутно многу, многу потешко и многу уште подискриминирачки кон сите други партии, освен кон две или три партии кои што би успеале да го поминат тој прак. Така што и тоа е уште полоша варијанта. Дом сега има двајца пратеници во собранието. Знаеме дека се влезени коалицијски со СДСМ, како и впрочем другите помали партии, како што и сами кажавте, влегуваат на принципот со коалицирање со поголемите две партии. Доколку овој модел изборен, да кажам, беше во функција на овие избори, дали вашата партија, па и други веќе има шанси за поголем број пратеници? Колку гласови изгубивте така? Имате ли некаква анализа, статистика? Да, имаме анализа. Ние сметаме дека во тој момент дом имаше тежина за тројца пратеници, затоа што на последните избори, кога сме биле сами, беа локалните избори 2013-та, ние освоивме, речиси, 25.000 гласови и тоа е за тројца пратеници. Така што
Исто така го имаме искуството од 2006 година, кога се формираше дом, и тогаш прв пат настапивме самостојно на парламентарните избори, добивме гласови за тројца пратеници, а влезе само еден пратеник, јас влегов, додека сите останати гласови ни беа загубени. 2006 година се влегуваше со 5,5 до 6,000 гласови, јас имав некаде околу 7,000, така што имаше помала излезност, 56%, ако не се лажам, и исто така тогаш имаше реалистичен прак за влез. Значи, затоа беше 5,5 до 6,000 гласови за влез. Ги немаше сите овие 100,000 фантомски гласачи кои што во меѓувреме се пакуваа на некој чудесен начин во избирачките списоци, кои што гледаме, за жал, се уште не се исчистени, каде што на вештачки начин се зголеми прагот за влез во парламентот на 8 до 9,000. И стана многу тешко за повеќето помали партии, затоа што е тешко да најдеш ти концентрација на 8 до 9,000 гласачи за твојата опција токму во една изборна единица. На ниво на држава не е проблем. Проблем ке има и 15, и 20, и 25, и 30,000. Меѓутоа, баш во една изборна единица да бидат концентрирани, тоа е тешко изводливо. И затоа се случува партии со 30 до 40,000 гласови на цела Македонија, да не успеа да влезат на ВМРО Народна, токму тоа, таа неправда. Мислам дека и тие се бара исто така една изборна единица. Се разбира. Сите практично партии, освен овие трите, до сега се имале произнесено за тоа. Велам, и Дуи со години го застапуваше тоа, и мене ме чуди лично зошто сега не се изјаснуваат во оваа насока. Верувам дека низ дискусија, низ дебата, низ заедничка анализа на податоците, мислам дека може да разговараме и може повторно да се вратат на старите. Се надевам дека ќе се вратат на старите позиции. Очекувате ли следните избори да бидат еве по новиот модел, една изборна единица, пропорционален модел, како што барате? Се надевам и се бориме за тоа. Се бориме за тоа и ви благодарам за можноста да ги изнесеме нашите аргументи. Само да кажам дека на тој начин Македонија би се европеизирала повеќе, затоа што во најголем број држави има една изборна единица со прак или без прак. Без прак е, да речеме, Холандија, каде што прагот се создава природно, како што сега во секоја од шесте изборни единици имаме природен праг, па зависи од бројот на политички партии, бројот на излезени гласачи, се формира тој праг со колку од прилика гласови може да се влезе во парламентот. Така и на ниво на една изборна единица ќе има природен праг, и во Холандија го има. Природниот праг е некаде околу 0,6 до 0,7% од излезените гласачи. А што значи, реално се дава можност секој да истрча на избори, да се провери, да види колкава му е поддршката, и потоа коалициите се многу поприродни. После нема префрлања дали ти вредиш, тежиш толку или не тежиш. Едноставно... Или се провлекуваш. Или се, како гласачите, што гласачите ке си кажат дали некој е реална партија или не, и на тој начин би се тргнале и некои фиктивни партии на кои што на некој чудесен пак начин некој им собира потписи за регистрација на секој 4 години. Значи, ке си останат реалните партии кои што не се плашат да одат сами на избори. Значи, ние упорно за ова се бориме од формирањето, од 2006 година, еве 13 години, затоа што сами искусивме на свој грб што значи да добиеш гласови, а да не можеш да ги валоризираш. Од тројца пратеници добиени гласови, да влезе само еден. Значи, верувам дека ќе биде, и верувам дека овој европски модел на една изборна единица ќе може и во Македонија да функционира и да даде одлични резултати, и поголема демократизација, и поголема инклузивност во општеството, затоа што на ваков начин и партиите од помалите етнички заедници ќе можат да се излезат самостојно, и според тоа колку ќе се освојат, која од нив колку ќе освои, така да бидат застапени. На тој начин тие проценуваат дека би имале повеќе пратеници од помалите етнички заедници од колку што имаат сега, кога треба да чекаат од една или од друга коалиција по еден пратеник. Пратеничке Поповска, ако не се лажам, вие воедно во минатото, во изминатиот период, баравте да се отвори прашањето и за отворени листи.
А кажете ни, дали овој пат е во игра оваа идеја? Овој пат не е во игра таа идеја. Се фокусираме само на една изборна единица, затоа што кога се лобира, се фокусираш на оно што ти е најважно. Најважно за промена на системот изборен во Македонија и за демократизација на општеството е една изборна единица. А инаку, ние како партија сме се залагали и си стоиме тоа, таа борба ја оставаме за следна фаза, за отворени листи и за еднаков број жени и мажи на листите. Така што тоа е веќе по-голем пакет. Ново моментов сме фокусирани на една изборна единица, затоа што на тој начин може и да постигнеме унисоност во самата група, во самата оваа иницијатива од 12 пратеници, а од друга страна и, како што реков, лобираме за она што е најважно. Еден главен столб, една изборна единица. Европски принцип. Точно, знам дека исто така беше проблем за помалите партии и финансирањето. И тоа го оставате за понатака? Да. Да, затоа што неодамна се зголеми вредноста на бодот на она што се издвојува за партиите 2,5 пати и сметаме дека во моментот тоа е една пристојна состојба со која што партиите можат да се финансираат. Ова важи за парламентарни партии. Меѓутоа, за вон парламентарни партии постои проблем и тука секако дека треба да се направат промени. Меѓутоа, тоа ќе биде некоја следна фаза. Сега во моментов не сакаме да го изгубиме фокусот на една изборна единица. Доколку пратеничке не успее лобирањето, измените на изборниот законник, сте размислувале ли како ќе се позиционирате на следните избори, коалициски или самостојно? Останува уште време до тогаш не сакам да размислувам за тоа, сега размислувам за тоа оваа иницијатива за една изборна единица да успее. Дали сте размислувале и за идејата помалите политички партии да се обединат во еден блок, да кажеме, како трета опција? Бидејќи знаеме дека, сами кажавте дека политичката сцена во Македонија е црно-бела, каде што или е ВМРО-ДПМНЕ или е СДСМ, а помалите партии се или со едните, или со другите. Знаете што, вистинската трета опција е една изборна единица. Затоа што на тој начин не треба една партија да има трета. Или покрај сегашни ветрина и големи да има четврта. Не е тоа целта. Целта е да има шаренило, да има онолку субјекти колку што реално постојат во државата и кои што имаат реална поддршка од граѓаните. Инаку, никогаш не е исклучена можноста за различни коалиции на различни политички субјекти, но мислам дека е многу важно да се коалицира и многу добро ќе биде за државата да се коалицира врз идеолошка основа. Да може да се спојуваат или да се здружуваат во заеднички настап партии кои што имаат сличност и програмски сличност, да бидат вистина по идеолошка определба да бидат избрани партиите. Затоа што граѓаните во моментов велат, ни се нудат две опции, или ВМРО, или СДСМ, едноставно како да ве забораваат вас дека да, постои. Да, тоа се случува затоа што сенката на големите е многу голема. И затоа велам, треба, значи, да се даде можност за еден фер надпревар за сите. Тоа ќе биде во интерес на сите, апсолутно. И мислам, знаете, има и една работа што може би поголемиве партии во моментов кога некоја од нив е против, не ја размислуваат. Не е лесно да се состави коалициона листа. И кога имаат повеќе партнери кои што сакаат да ги придобијат за да добијат повеќе гласови. Тоа секогаш прави, може да направи проблеми во самата партија, која што треба да отстапи одреден број позиции за други помали партии. Во случај на една изборна единица, секоја партија си прави листа со своји представници или независни кои што сакаат да бидат. И не мора да прави никакви отстапи. И не мора да прави едноставно никакви калкулации, едноставно си води своја политика, секоја партија на тој начин понатаму кој влезе, со нив се разговара, тие понатаму разговараат дали ќе коалицираат со едни, со други, како ќе настапуваат и така натаму. Јакне и легитимитетот и на избраните пратеници, и на партијата која што настапила на избори, и со сето тоа добиваме разнобојни дискусии и по добри решенија
кои што ќе бидат резултат на различни мислења, на различни ставови, на крајот преточени во најдобриот избор. Претендничка Поповска, ви благодарам и ви посакувам успех во идејата. Ви благодарам за интересот.